Добре, криптоентузиасти, днеска имаме вести, како што ветивме, така да е нормално ќе продолжиме со работата како и досега. Со тоа што знаете, секој видео за вести, нормално прво морам да се заблагодарам на самата заедница за тоа што ова се придонеси директно заедницата, за заедницата, така да како и секогаш. Оние најредовните се секогаш тука, Дарко Јошев, Бобан Досев, Филип Кочишки, Никола Котели, Христијан Крстевски, Филип Чолаковски и Филип Талевски, ви благодарам многу. Значи, како и секогаш, се што е пратено до нас е обработено. Денес кога одговоривме на сите пореки кои што ги добивме. Така да имате во предвид, нели, ова што го прави заедницата, даваме се од себе да го представиме до вас, со цел да имаме сознание за тоа што моментално се случува во криптосекторот. Така да, верувате ми, јас сум импресиониран колку луѓето се ангажираат да ми пратат, нели, соодветни информации. Па затоа никогаш нема да ми биде проблем да седнам и да снимам видео кога гледам колку заедницата помага во целата оваа ситуација. Е сега, првенствено би сакал да пуштам, да речеме, најавен момент во однос на тоа што очекуваме денес. Не дека ќе се случи ова, туку вака најчесто се понаша пазарот кога ќе дојде овој ден. Good afternoon. Секоја честна, Филип Талески, многу добро клипче, морам да го пуштам. Значи, испаја дедо, вика good afternoon и пазарот оди доле. Пусти го уште една чисто зони. Good afternoon. Добро клипче, ме насмеја солидно. Знаете, сами денеска најбитната информација е токму тоа, односно Гериатрија Фед ќе ги даде своите мислења во однос на тоа што ќе прави со rate hikes. Така да во оваа ситуација знаеме дека има многу, многу битна вест денес. Е сега, конкретно има многу артикли кои што би можел да ги покажам, но го покажувам овој со посебна причина. Овдека станува збор за, гледате и вие сами, значи Томас Ли, Head of Research at Fundstrat, кој да е овој фонд, не е битно. Поентата што е? Значи, денеска, како што може да видите и сами, 100% шанса, ова прв пат го гледам, мада сега е 90, беше 100%, значи, пред само 10 минути кога после пат го погледнав, сега може некој гласал во меѓувреме поинаку, но беше буквално 100% дека ќе имаме пауза на rate hike, што е многу добра работа. Е сега ќе покажеме, ќе зборуваме малку повеќе за оваа пауза нормално, но би сака само, значи нема да должиме тенеска многу, веќе објасниме се што требаше да објасниме на нашиот лајвстрим. Погледнете го на почетокот, објаснуваме се околу Федералната резерва и што очекуваме. Денеска само сакам да поразговарам малку повеќе околу пивот. Значи, пивот представува моментот кога конечно Федералната резерва ти каже веќе не креваме rate hikes. Нормално, никогаш не може да бидеме 100% сигурни дека тоа ќе остане така, значи може да се случи ситуација во која што нема да креваат, но поради влошување на ситуацијата да се вратат повторно на претходната политика. Но, кога конечно ќе имаме ситуација во која што Гериатрија Пауел ќе излезе и ќе каже дека официјално имаме пивет, односно тоа е тоа, веќе не ги креваме rate hikes нагоре, тогаш можеме официјално да очекуваме ама експлозивен старт на bull marketот. Зошто го велам тоа? Дури и да не ги намалуваат веднаш, што знаеме дека ќе биде ситуацијата, затоа што главниот момент на bull marketот, верувам и главните, да речем, резултати од почетокот на bull marketот ги очекувам токму кога ќе почне да намалува, што би било некаде следната година, останува да видиме точно кога, но моментот кога ќе каже дека веќе нема да покачува, мислам дека ќе имаме многу добар, солиден почеток на следен bull market. Зошто е тоа така? Затоа што кога вас некој ви кажа дека конечно запираме со rate hikes, автоматски ви кажува дека веќе нема да имаме сила која што фиктивно го бутка доларот да расте како што тоа беше до сега ситуацијата. Така да, верувате ми, огромен дел од капиталот кој што веќе е вклучен во доларот, затоа и доларот има многу висока цена моментално, ќе се префрли, односно, знаете како, тоа е како да ви најавувам дека, еве, сега го постигнавме официјално врвот на предходниот bull market на DXY, со тоа што сега моментално очигледно сме во dead cat bounce. Така да, во оваа ситуација, јас ви кажувам, тоа е тоа, не очекувате веќе нашата политика да ја крева вештачки цената на DXY. И нормално е дека поголем дел од оние кои што инвестирале во самиот долар, односно во DXY индексот, да ги сменат своите средства во она што е спротивно мерено доларот. Во оваа ситуација тоа би биле било која друга валута, која што гледате дека сите светски валути моментално се во колапс наспроти доларот. Истото важи и за криптосекторот, па делимично важи и за хартиите од вредност, со исклучок на оние топ 10. Значи тие топ 10 со оние кои што моментално
има много добър напредък и кой ще моментално го придвижия и NASDAQ и S&P 500. Додека по-големият дел, но са 90% от хартиите от вредност, се моментално в загуба. Погледнете било кое, що не е, не знам, Microsoft или Nvidia или Apple, ке видите дека по-големият дел от овие хартии от вредност се в загуба. Така да, поради оваа ситуация, пивет е главната работа, която очекуваме. Ова само сакам да го пояснам, затоа што много е мала шансата денеска да добиеме пивет, да бидеме реални, но доколку поради некоја, не знам, се наредат сите звезди на небото и добиеме ситуација во која што ќе излезе Джером Пауел и ќе најави пивет, тогаш може да очекуваме многу добар солиден почеток на следниот бул маркет, но не верувам дека тоа ќе биде ситуацијата, затоа што се уште имаме, нели, вракјачка CPI инфлација поради цените на горивата. Е сега, волку е сигурен пазарот дека ќе имаме пауза, само заради тоа што кор инфлацијата солидно падна, рековме дека падна второ по големина пад во текот на целата оваа година наназад, споровам 12 месеци наназад, што е многу солиден показател дека политиката на Федералната резерва функционира. Така да јас верувам дека поради оваа причина, како и по големиот дел од пазарот, денеска, значи, по Вашингтон време, тоа би било во 2 часот попладне, значи, само да ви покажам точно, нели, ова е на 20, рековме, значи, ова е распоред на Федералната резерва, на 20, еве го може да погледнете, значи, во 2 попладне, односно 2.30, 2 до 2.30, значи, не може да знаете кога точно ќе излезе гериатрија, знаете како, дедо, тешко му е, мора да го сватиме, да држи пресконференција, која што е 6 часа поназад од малтешко или македонско време, како сакате, што значи дека во оваа ситуација тоа би било практично негде околу 8 до 8.30 часот во вечерните часови во Македонија и Малта. Така да имате во тоа предвид, ние ќе објавиме, нели, линк, за да може да следи тоа како и секогаш и на нашата Facebook страна, како и на страната на криптовалути Македонија, со цел да може да следите ова нели, пресконференција во живо. И би ми препорачал да ја следите. Значи, на овој начин многу повеќе се учи кога директно следите што моментално се случува на пазарите, кога, да речем, говори еден ваков нели, говорник. Еве, уште ја закачаме како тоа се случува. Good afternoon. Добро, добро, морам да признавам, добро клипче. Како и да е, значи ова е главната работа која што треба да следиме денеска и уште еднаш ќе напоменам, може би не очекувам екстремен памп, зошто го велам тоа, затоа што веќе долго време е очекувано дека нема да имаме нов рейт хајк, а знаете како самиот пазар не чека да се случи ова за да почне да реагира, туку најчесто реагира уште пред ова да се случи. Така да ова што го имав моментално овие неколку дена на позитивно движење на биткоин се делумно и поради ова. Затоа што не очекуваме и понатаму вештачки пампови на DXY, така да се надеваме дека тоа ќе продолжи и понатаму, и ако ваквата политика, значи, вечер се потврди, верувам дека и понатаму можеме да очекуваме солидно движење на биткоин нагоре. Интересна работа која што сакам да ја напоменам пред да влеземе во криптосферата, затоа што од исклучива важност, е тоа дека Мурика моментално троши како, са оние кои што биле на брод знаат, како кога ќе се врати Морнар дома со пол новчаник, е па така троши моментално и Америка, кога нема утре, значи они успеа да стигнат до 33 трилиони, да се подсетиме дека негде околу 31 беше трилион долгот, кога го поместија, нели, самиот кап на тогашниот долг, и сега моментално веќе влегува во 33 трилиона. И уште едно подсетување, значи нивната втора четвртина, Q2, тоа е, нели, според нивите официални информации, заврши на 32,3 трилиони, тоа беше на крајот на јуни. Значи, замислете дека јули, август, тоа се 2 месеци, за 2 месеци екипата успеала да се заборчи повеќе од 700 билиона. Значи, ево го официалниот часовник, ова е активен часовник кој што постојано ги засметува, нели, целокупниот долг на Мурика. Ова е само за да ви покажам колку ненормална е политиката која што моментално има и каде сето ова води. Значи, уште еднаш ќе кажеме, ова сме го обработиле претходно детално. Ако погледнете на нашиот канал, има видео од пред една недела прилика, каде што објаснуваме за тоа како моментално Америка преку енормно задолжување, ненормално задолжување, се обидува да прикрие слабоста на својата економија и на тој начин да избегне рецесија која што е неизбежна, а која што они се обидуваат да прикријат поради председателските избори кои што доаѓаат во ноември. И да не забораваме, значи, околу председателските избори, само едно мало пояснување,
Значи, веке имаше опит за атентат на внукът на JFK, Роберт Кенеди, мислям дека и он джуниор, ако не слажам, Роберт Кенеди, како и да е. Значи, ви кажува демократијата колко е јаха во оваа земја, не дай Боже да имате нешто против Deep State, тогаш, значи, Господ нека ви е на помош. Значи, они пробаа да го убијат човеков уше пред да биде избран за председател, а не да биде избран за председател. Една недела нема да трае у Белата куќа, посебно со оглед на фактот дека сака биткоин да биде дел од механизмите кои што ќе ја чуваат вредноста на доларот. Може да замислите како се осеќаат спонзорите на спонзорушава на сликата, однос на таквите размислувања. Но како и да е, нели, Америка не е крајот на светот, не е ни единствена земја во светот, нели, останува да видиме како ова ќе се развива, но знаете како, некогаш свакако ви е тешко, и ако се осеќате дека ви е лошо животот, пуштете го часовникот да видите каде се тоа води за овие што го владеат светот и ќе ви биде полесно. Е сега, нормално, како да најдеме начин ова да го ублажиме, е Гериатрија Джо има план 25% на билионерите такси, значи нели данок, практично верувам дека ќе биде од наредна година. Е сега, знаете како, на овој начин ќе добиете, што ви рекле кај нас дома, дупче, а однека цветче. Знаете, оние кои што знаат за што сакам да кажам, зашто го велам ова, затоа што не може вашата демократска, нели, влада да троши колку сака, а најнаш само сметката да ја префрлите на оние кои што, нели, моментално ви ги финансираат кампањи. Значи, ова е крајно глупаво од негова страна, значи на тој начин ги изгубиш сите оние финансиери кои што потенцијално би ги имал за следните, нели, за следните избори. Да не забораваме дека Трамп беше оној кој што обратно го постави тоа, дури до некаде тоа е таа ретардираност на обичниот народ. Значи, Трамп работеше сосема обратно. Он ги намалуваше таксите на овие билионери со, пазете колку паметно направено, значи, секоја чест. Излегува и кажува, секој од вас еден ден може би ќе стане билионер. И на тој начин ќе биде многу помалку од таношен, за разлика од необичните смртници, што ги дереме на живо. И сега оној американски сон, Господе Боже, кој верува во таква глупост, не знам, како и да е. Значи, оној американски сон е дека, нели, секој од нас ќе стане билионер, така? И сега си викате, абе, добро, во ред, сега ќе плакам, а пако имам многу пари, нема да плакам, така? Значи, таа е таа глупавост на луѓето, што е Гериатрија Джо, моментално одлучи да игра против, а знаете, што еш ке напомнам, че ова се истите оние луѓе кои што му плакеат кампања, и да не заборавиме дека уште подобро ќе си поминат оние кои што копаат биткоин со 30% данок, кој што официјално, значи, е доставен до нели, самиот конгрес и треба да се одлучува, значи 30% данок на сите оние кои што копаат биткоин, наводно заради тоа што се незелен, верувам кафен, не знам како би ги нарекол поинаку, нели, не копаат соодветно, но останува да видиме. Значи, ова е самоубиство од заседа, е сега, нели, како тоа ќе изреагира, останува да видиме. Значи, па, вашата влада троши колку сака и најаднаш ваши текнува, ами не мора ја да платам, ја билионери ќе платат, имаат доста пари, разбирате. Е па тоа ќе видиме кој ќе го спонзорира за следните избори. Многу битна работа пред да почнеме со следниот дел, односно се што е поврзано со крипто. Citibank е една од најголемите банки во светот, со тоа што Citigroup е една од најголемите asset under management компании во светот. Моментално сите гледаат, нели, да појасниме, сакам да појасниме, значи, они вкупен asset management имаат на 1,72 трилиони долари, нели, на светско ниво. Е сега, зошто е ова толку битно, е многу популарно, а мораме да разбереме што уствари ова представува. Значи, веста дека Citigroup моментално лансирала свој дигитален токен на свој приватен блокчейн систем. Значи, тоа ако вас ве лажа дека CBDC не е блокчейн или дека е по-добро блокчейн, значи тоа се само лаги, да се разберем. Тоа е исклучиво битно и мора да го запамтите. Сега моментално ќе објасниме се во детали. Значи, прво и многу битно е тоа што јас не можам да разберам банките во оваа ситуација се обидуваат да развијат свој блокчейн систем наспроти веќе постоечките кои што се многу по-распространети, глобални и се многу по-ефикасни од тоа што моментално ни ќе го направат. Да бидеме реални. Е сега, моментално пазите што е сега ова е исклучива важност, тоа што јас постојано ја кажувам, значи сега во оваа ситуација имаме многу добар пример тоа да го објасниме. Вие нема ли да бидете свесни кога вашите пари ќе бидат трансферирани од пари во дигитални токени. Еве го пример, еве го, значи комплетно добар пример. Само да ви го објаснам ова и тоа овдека многу добро е запишано, за да не мора, нели, да шпекулираме, значи овдека е кажано како тоа ќе изгледа. Мислам дека е на крајот. Е, пазите сега. Значи, Citigroup вели, сите членови и нели, клиенти на самата Citigroup или Citibank
не морат да направят свой дигитален wallet. Односно, нивните актуелни сметки ќе бидат претворени во дигитални сметки. Значи, дали ви станало ясно оно што сега ви го кажувам? Без разлика дали е тоа CBDC, кој што го контролира државата. Без разлика дали е тоа банкарска приватна блокчейн мрежа во која што оваа ситуација банката сама го прави тоа, или пак станува збор за било кое друго решение. Вие нема ни да знаете кога вашите пари ќе бидат трансферирани во дигитални токени, односно во смарт контракт програмски пари. Зошто го велиме тоа? Значи, они, гледате, значи, не мора да бидат свестни, веќе им се претворени во овие токени, со тоа што они ќе имаат и матичен токен, така наречено City Token или City Token Service, каде што практично сега они што велат. Ние ово го правиме во, нели, соработка со... Да, и мало пояснување. Значи, ово што пише во Берлин е поради тоа што моите се во Берлин, па ми ја купија ова блуза. Само сега понедам да иштампам одека едно мало советско знаменце, или руско, ке видиме како ќе успеам на принтот, чисто да не има забуна дека сум на Берлин страната. Че ова е само каде одиме следно, чисто да знае. Нели, да не има забуна, морам да кажам. Е, сега, уште нешто да се вратиме на темата. Значи, во оваа ситуација имаме момент каде што вие практично во согласно со, нели, Федералната резерва и нивниот FedNow, го интегрирате секое плакење или секоја сметка на сите ваши клиенти да бидат, така речено, дигитални токени на приватен блокчейн. Е, сега, зошто е овој исклучива важност? Тоа е, у ствари, крипто. Значи, немој да се лажете. Тоа е исто крипто како што она ние користиме моментално. Разликата е во тоа што посебно за оние новите, нели, ова ние го имаме објаснето на едукационната програма, би ви напоменал сите кои што се нови да се вратат на нашиот техничка анализа уште од самиот почеток и потоа да го продолжат на предниот курс. Сега моментално истиот го аплодираме на Rumble каналот со цел да се заштитиме од потенцијални, нели, кодоши, затоа што знаете тоа ги има доста. Така да во оваа ситуација би сакале, нели, да напоменеме на сите оние кои што се нови на каналот, може би е полесно за вас да ги следите новите видеа кои што ги ставаме на Rumble, како би следеле, значи, целата оваа обука, каде што сето ова ќе ви биде објаснето, пред да може да ги следите нашите напредни содржини. Така да во оваа ситуација би сакал да напоменам разликата, значи, помеѓу public и private блокчейн. Значи, public блокчейн представува секој тип на блокчейн кој што ние користиме. Ова, у ствари, се најголемите проекти, да речем, кои што моментално ги купуваме. Сите овие проекти се public блокчейн. Значи, во оваа ситуација можеме, нели, да почнеме од Bitcoin, Ethereum, Solana, Ripple, без разлика. Сите овие се public, нормално со клучни исклучоци, како што во оваа ситуација би бил Monero, како што знаете сам, тој е приватен по технологија. Значи, он е направен за да ви даде приватност на оно што моментално го поседувате во финансиски средства. Е, сега, да погледнеме некои клучни разлики кои што мора да бидат јасни, затоа што, знаете како, ќе мислите да го користите истото, но не го користите истото, и затоа е убаво да се образложи ова за оние секојдневните, да речем, нови членови кои што не го следеле нашиот канал долго. Значи, прво, пристап до јавен блокчейн има секој. Секој кој што има еден обичен телефон, смарт, или кој што може да инсталира wallet и да купи, може да има пристап до јавен блокчейн. Додека, за разлика од тоа, ова представува private блокчейн. Вие не може да имате пристап до овој блокчейн доколку не сте клиент на Citibank или доколку немате пари во Citibank. Е, сега, зошто е ова битно? Само вака ќе ви напоменам. Дали вие можете да влезете во оваа банка, значи, со искинати панталони, без чевли, затоа што немате, и да кажете, јас сакам да отворам сметка, ја имате, например, 500 денари, и сакате да ги ставите на сметка. Дали вие мислите дека прво вас ќе ви дозволат да влезете во оваа банка, ако немате панталони или соодветни чевли или патики? Така, значи, тоа го елиминира добри 50-60% од светот, дека може да има пристап до овој приватен блокчейн. Значи, тоа да ви биде јасно. Ова е направено за било кој да го има. Секој кој што има обичен телефон може да има и пристап до било која од овие јавни блокчейн мрежи. Така да тоа е огромна предност наспроти овие помпезни банкари кои што моментално се обидуваат да копираат тоа што ние го правиме. Втора битна работа е security. Значи, безбедноста на јавната мрежа е многу по-голема за разлика од приватната. Од каде потекнува ова? Вие имате single point of failure, односно, било кој хакер да успее да го нападне овој систем на приватна блокчейн мрежа, може да го бутне затоа што станува збор за блокчейн кој што е директно поседуван од една компанија, која што во исто време ги поседува и сите нодови, ги донесува сите одлуки, сите апгрейди, што значи дека еден хак автоматски може да ја кутне целата оваа мрежа затоа што имаме едно не е лице во оваа ситуација компанија. Значи, еден субјект кој што поседува целосно контрола врз блокчейнот. Дали вие мислите дека тоа е паметно за вас?
Значи, дали вие мислите дека тоа е добро? Значи, предходно, за да вземат дел од богатството, да речем, на Ситибенк, требало да влезат со Калашникови у банка и да вземат на колку? 0,0001% од вкупното богатство на Ситибенк. Сега, моментално, со една грешка на програмерите во Ситибенк, они може да ги оголат во Ситибенк, се разбираме? Да им вземат се. Така да имајте во предвид тоа дека секогаш приватните блокчейни ќе имаат многу послаба слабо обезбедување за разлика од јавните блокчейни каде што имате пример Биткоин, милиони, милиони, милиони компјутери кои што работат на сигурноста на Биткоин, кои што нема да дозволат ништо да му се случи на самиот блокчейн. Следна битна работа е приватност. Значи, со оглед на фактот дека станува збор за public blockchain, public ledger, вие имате многу послаба приватност за разлика од банките, каде што, нели, нормално имате екстремна приватност, затоа што само банката е онаа која што има пристап до леджер. Никој друг не може да ги види податоците на овој леджер, односно кој на кого што му пратил, кој има на сметка што, само банката има пристап до ваквите податоци. Е, сега да ме прашаме една работа. Ако сте вие секојдневен човек како мене, вие немате што да скриете. Оние кои што ќе бираат да користат ваков тип на леджери, се оние кои што имаат што да скријат. Почнувајќи од самите влади, значи вие влада не може да убедите да работи на биткоин, затоа што е и прост пример. Ако ЦИА, како секојдневна пракса од ЦИА, би сакала утре да прати, не знам, 5 билиона долара на некоја терористичка организација, како што тоа постојано го прават, земете ги за пример Ал-Каеда и ИСИС, кои што моментално се во колаборација со Америка и водат војна против Сирија. Значи, моментално Америка директно ги финансира овие терористички организации со цел да добие оно што нифиме битно. Така, епација преку ваков приватен леджер може на било кого да му прати било што. Само затоа што она има директна контрола врз оние кои што го гледа леджерот. Додека не може ваков тип на, нели, терористичка организација, че зборувам сега за ЦИА, да прати на биткоин леджер, значи на некого на волет, со цел да му даде ваков тип на нелегални финансии. И легални нека бидат, не е битно. Затоа што секој ќе може да види оваа транзакција. Така да, секојдневните луѓе како нас немаат што да се кријат. Јас во било кое време немам проблем никој да направи аудит на моите финансии, затоа што немам што да скријам. Значи, јас сум го направил тоа со две собствени раци, имам соодветна документација да го докажам тоа. Значи, нас не ни е потребно ова што они го нудат, затоа што ние немаме потреба од тајност. И ако имаме потреба од тајност, дури ако сакам си купам Монеро, немам потреба Ситибенк да ми ги чува парите. Значи, нема разлика помеѓу банкарскиот сектор и јавниот блокчейн сектор, ако ние им дадеме повторно да ги чуваат средствата како што тоа го прават досега. Дури овдека сега е многу полошо, затоа што претходно барем сте можеле да земете кеш. Сега они директно имаат контрола на се што вие поседувате затоа што е дигитален токен. Значи, буквално се враќаме на она кое што се обидуваме да го елиминираме. Следна битна работа е energy usage, која што реално нема сега поента да се замараме овдека, затоа што дали бил зелен или не, многу вас не би менува. Значи, вашата конзумција на енергија нема сигурно да предизвика климатска промена, за разлика од тоа нека се секираат оние огромни корпорации кои што имаат енормни плантажи за работа на што и да е, без разлика дали е фабрика или не. Тие треба да му мислат за загадувањето во светот, а не ние. Така да нас ова треба најмалку да не замара, затоа што вашата конзумција со трансакција на биткоин е ништо. Значи, ништо во однос на тоа што прават моментално магнатите со нивното фабричко производство. И на крај најбитната работа, значи најбитната работа, immutability, односно дали они имаат пристап до вашите средства. Во банка вие немате право на вашите средства. Нема разлика помеѓу банка, централизирана менувачница, држава. Тоа е исто. Значи, тоа е оној бандит кој што вие му ги давате парите на чување и еден ден поради икс причини не ги добивате назад. И немате право ништо да направите околу ова. Може ви имате, ако понатаму успеат да донесат закон како што е законот за зачување на депозити, и во оваа ситуација вас да ви вратат некои мизерни, еве, сте имале 2 милиона, вас ви враќаат 250.000, како што е моментално стапката за депозити во Америка. Значи, јавниот блокчейн, оно што луѓето треба да разберат е дека нормално кога имате кастади, односно кога имате стратарство во своите валути, вие имате ризик. Може да ги пратите на погрешна адреса, да заборавите клуч, тоа во ред, разбирам. Но, вака ќе ве прашам, дали би било подобро да имате ризик во однос на тоа, ако сте одговорен, никогаш да не ги изгубите вашите средства и да обрнете внимание на тоа каде го зачувате вашиот клуч, каде праќате 5 пати да проверите, наспроти да ги ставите вашите средства во ваков тип на организација и утре поради било која глупост. Значи, замислете ако овие банки претходно користеа леверидж
и користе вашите депозити да прават глупости. Сега во дигитална доба, каде што може со леверидж да користат и по 100 пати поголем леверидж и многу повеќе од тоа, замислите колку лесно може вашите средства да испаднат. Така да имајте во тоа секогаш во предвид кога ги ставате вашите средства во ваков тип на банкстерски организации, затоа што замислите во денешно време со тој леверидж колку лесно може да исчезнат. После тоа вие немате ни право, ниту поможе да си земете нешто назад. Значи, уште еднаш ќе повторам, помеѓу банкстери, помеѓу држава и помеѓу централизирана менувачица, нема разлика. Ако треба да користите, користите во моментот, додека правите off-ramp или on-ramp, и понатаму, јас лично би препорачал да си ги чувате вашите средства на ваш wallet. Оној кој што највеќе му верувате, нормално, но да биде во ваши раце. Најголема грешка која што може да направите е дури и понатаму и да се приклучат некако на јавните мрежи, најголема грешка би било да им дозволите да имаат старателство во вашите средства, без разлика какви се. И само за крај, уште еднаш би сакал да напоменам, значи имаше интервју во кое што беше прашано CEO на Citigroup, дали ќе има пристап до јавните криптомрежи. Она кажа дека не, се уште чекаат на регулатива. Значи, клучниот момент кој што моментално гледаме дека е најбитна ситуација е регулативата. Сега ќе поразговарам малку повеќе за неа малку подосна, но само сакам да ви кажам, гледате, дури и овие банкстери се свесни дека не можат без пристап до јавните паблик блокчейни, затоа што, значи, таму ќе биде главниот капитал. Ова, они што го прават е ништо, освен промена на оние веќе постоечки фијат средства во дигитални. Никаква разлика. Нив им е битен пристап до овие. Они сакаат да поседуваат биткоин, етериум, авален, солана, ада. Они тоа сакаат да го поседуваат. Но, нормално, како што кажеме веќе досега многу пати, главната блокада потекнува токму од моменталната непостоечка правна рамка во Америка, која што моментално се создава. Така да тоа беше оно што го кажа. Е сега, би сакал ова за оние кои што живеат на Малта, посебно оние кои што следат нашата програма. Значи, до 29-ти се уште има public feedback во однос на што се очекува да биде практично... Значи, знаете, Малта има свој прв во Европа законник во однос на, и се нарекува, Virtual Financial Services, значи тоа се нарекува, така се нарекува самиот законник, каде што моментално се применуваат промени за да истиот биде компатабилен со МИКА, кој што треба да стапи во, како што гледам, во 2024 во декември. Дури и веќе се напомена дека Малта работи напорно да стане прва членка во Европска Унија, која што целосно ќе го примени, дури и пред истиот да биде во полн ефект. Е сега, зошто е ова битно? Значи, аз го прочитав целиот овој артикал и моментално гледам дека главните промени ќе бидат во однос на оние VASPs, односно Virtual Asset Service Provider, а ова не е во ниту еден момент од оно што го прочитав, поврзано со инвеститорите и трговците. Односно, верувам дека инвеститорите и трговците ќе останат со предходните правила, каде што трговците треба да платат нормален данок на профит, на добивка, додека во оваа ситуација за инвеститорите е нула данок, затоа се смета како како надворешни инвестиции, како инвестиции кои што не се во Малта. Така да би ги замолил оние кои што го следат нашиот канал и може би знаат малку повеќе во однос на ова, доколку сум грешка и доколку има некои промени посебно на делот кај инвеститорите, би ве замолил да ме информирате, затоа што за жал се уште не можам да најдам соодветни излистани промени каде што точно пишува што моментално ќе биде сменето и дали тоа ќе има некаков импакт на самите инвеститори. Во однос на оние кои што сакаат да бидат сервис провайдери, тогаш би ги замолил да го најдете овој артикал многу едноставно на блок, на само запишете blockworks.co и пишете Малта Мика. Доволно е, ќе го најдете овој артикал затоа што е излезен пред само 2 дена, како што можам да видам. Така да ќе најдете точно што, затоа што нема логика сега да објаснувам за сите овде, ова е исклучиво за оние кои што сакаат да имаат регистрирано своја криптокомпанија во Малта. Значи овде кога се објаснува точно кои се авторитетите, како се прави аудит, со цел да се објасни каков тип на компанија, што истата ќе работи, дали ги исполнува сите услови. Така да погледнете го ова и ќе ви стане малку појасно, затоа што нема логика, 99% од луѓето кои што гледат нашиот канал не се VASPs и поради ова нема да навлегувам во детали. Е сега, многу интересна работа, ова е статистика која што најдов, за која што јас не бев свесен, но само сакам да ви покажам како изгледат работите во светот. Ова е една од главните причини поради кои што ви велам дека не е мурика центар на светот. Че они колку и да сакаат тоа да биде вистина, тоа не е вистина, сега ќе ви покажам. Значи, ова е најнова моментално од 12 септември, че не е ни една недела стара анализа, каде што погледнете го ова.
Значи, ова е Central and Southern Asia and Oceania. Океания, како и да е. Значи, или CSAO, како што може да видим овдека. Значи, около 20% от целокупните, сега зборуваме трансакции по големина, се буквално во овој дел. А тоа е, со тоа што значи овдека не спајаат оние јужно-источни земји во Азија, како и Океанија, нели, островите овдека не се Индонезија, Малезија и останатите. Со тоа што да не забавяме, нели, овдека спаја и Индија, како една по големите. Е сега, зошто е ова толку битно? Само да ви покажам. Значи, според, гледайте го ова, според големината на трансакциите, сега зборуваме, нели, во однос на колку криптовалути биле трансактирани, погледнете, на исто место оприлика се Западна Европа, Мурика, зборуваме Северна, нели, ако е останатите се нормално Америка, овие се муриканци, тоа е разликата, и нормално во оваа ситуација е CSAO. Е сега, зошто е ова битно? Ова е само големина на трансакции, додека ако споредиме број на трансакции, значи, Енормно е поголем CSAO наспроти овие две. Се разбираме? Затоа што нормално сега мораме да земеме предвид дека поголемиот дел од луѓето кои што живеат во овој регион се доста сиромашни. Е сега кога ќе забележиме дека и понатаму и покрај тоа што се сиромашни, они парираат на Западна Европа и Мурика, тоа значи дека во оваа ситуација вие имате енормна количина на трансакции, затоа што не е голема по волумен, или не е голема по тоа колку крипто праќаат, голема е по големина на трансакции, по нели, колку тоа се користи. И сега ако споредиме овдека, погледнете овдека. Значи, гледайте колку голем така речено залиха на криптовалути имаме во Индија, Виетнам, Тајланд, Индонезија, Филипините, еве и Австралија овде ги ставиме, Сингапур, Пакистан, значи гледајте. Дали овдека вие гледате некој од оние западни држави? Не, така. Дополнително да не забораваме се исто така и овдека беше доста интересно објаснето. Значи, од првите топ 10 по број на трансакции, по број на користење на самиот блокчейн, погледнете. Значи имате на прво место Индија, на трето место Виетнам, на шесто место Филипините, Индонезија, Пакистан и Тајланд. Тоа се 6 од 10. Значи 6 од 10 земји припаѓаат на овој регион. Ова е само за да ви покажам затоа што многу голем дел од вас мислат дека 99% од трансакциите се прават во Америка, се се прави во Америка. Ова е за да ви покажам дека можеби големината на трансакциите и се уште големината на капиталот е во Америка. Но гледаме дека неговата адаптација и користење на дневно ниво е многу поголемо во другите делови од светот. Значи тоа верувам дека дополнително уште толку ќе се забрза и ќе на некој начин нели ќе се смени, а тоа можеме исто така да го извлечеме и од овој артикл каде што објаснува, само да ви покажам, значи ова беше, ако не се лажам, не, само да го најдам каде беше. Добро, ќе стигнеме до него. Како и да е, ќе зборуваме за Солана и нејзиниот креатор и објаснува како моментално имаме одлив на се што е крипто надвор од Америка. Еве зошто? Значи SEC и понатаму продолжува да биде SEC. Значи моментално Binance US доби некоја мала победа во која што му беше спречен SEC да ги погледне неговите основни документи кои што се поврзани со Custodial Service Providers. Е сега, ова е многу мала победа, затоа што на крајот од денот Binance US изгуби многу голем дел од своите клиенти, нормално веќе отпушти една третина од своите вработени, имаме активни шефови кои што моментално го напуштаат, зборуваме за CEOs, не зборуваме за супервизори, некои петоредни супервизори. Зошто е ова битно? Затоа што и понатаму се успева, значи многу успешно го запира крипторазвојот и криптоадаптацијата во Мурика. Е сега нормално, позади ова има одредени фаци кои што ова нели, го провоцираат и го прават, но како и да е, сега нема да налегуваме во тој дел, почувајќи од гериатрија Джо. Е сега, зошто е ова битно? Ние дури во самиот SEC имаме струи кои што моментално налагаат дека ова нема да трае вечно. Значи не знам дали знаете, но Пирс е една од прокрипто комисионерите, Хестер Пирс на US SEC, која што е навистина против самиот Гензлер. Дури и во одредено интервју беше запрашана дали политиката на SEC наскоро ќе биде променета. Значи самата Пирс кажа, се додека не е променет главниот канцелар или во оваа ситуација самиот гангстер, Гери Гангстер, нема да имаме ниту промене на политиката на SEC. Значи самата вели дека едноставно целата политика и целата работа на SEC е директно диригирана од овој кретен. Така да, поради оваа ситуација, значи гледате сега докаде ста со работа, че ова е нов артикл, само да ви покажам точно од кога е, затоа што тоа е битно, нели не сакам да ви пласирам стари информации, кој за пелје не може да најде кога е истиот направен, но е буквално сега нов, значи дали е еден ден стар.
Вова ситуация значи самата вели. Дека, моментално, пази, don't give up on the United States, this too shall pass. The confusion shall pass. Значи ова се отнесува на самата легислатива во крипто. Оно што сака да го каже моментално самата Хестер Пирс е дека практично ги бодри самите крипто, што и да е, дали се тоа минувачи, дали се проекти, дали се инвеститори, да не се откажуваат на крипто, туку да почекаат додека конечно се добие крипто регулатива. Е сега жално од целата ситуација е што јас не гледам овдека да истапи, не знам, Конгресот и да му каже на Гери Гангстер, ај ти олабави, дај прво да не семе закони, па после ќе тужиш, ќе одиш по луѓе. Но гледам овдека дека нема никаков ефект, тоа што моментално го викна три пати и го пее, ама нема никаков благ ефект на оно што моментално го прави, они понатаму продолжуваат да прави глупости. Е сега, зошто го велам тоа? Еве, зошто најнова најава, еден ден стара, каде што еден од овие сек чифс, како и да е, не е ни битно кој е, ни што е, кажува дека, че ова е јавен говор, че ова не е Твитер, него јавен говор, еве, Дейвид Хирш, каде што бил на некоја си крипто енфорсмент чиф, само да видам каде беше точно, да видам каде, еве, Securities Enforcement Forum Central in Chicago, каде што истиот најавува дека и понатаму ке проложат со тужби и тоа овдека веќе се спомнува и се децентрализирани финансии. Сега, дали ова ќе биде проект на DeFi или пак ќе бидат самите децентрализирани финансиски во оваа ситуација институции, тоа се нели именувачниците, останува да видиме. Како и да е, значи веќе најавуваат дека и понатаму продолжуваат да работат против крипто. Значи толку се ретардирани, но како и да е, тоа е одлично, ако мене прашувате, одлична децентрализација. Значи никој не направил волку добра децентрализација како овој морон Гери Гангстер. Да, се извинувам, Ши Джинпин направи, кога направи бан на оваа ситуација на крипто майнинг, на биткоин майнинг, значи каква децентрализација, ова е втор поред, морам да признаам. Е сега, зошто е ова битно, значи јас ќе прескокнам па ќе се вратам назад, затоа што ова со Солана е многу на место кажано, значи има некоја статистика која што сакам да ви ја покажам. Значи моментално Батево е Анатолий Яковенко, кој што до 11 години бил растен во Украина. Е сега, нели, Арно, пазите сега ова ќе ви го прочитам, че ова е од клучна важност. Even at that age, I was very aware of the differences between the place I grew up, where access to assets and information was controlled with an iron fist, and my new home, where opportunity was unbound. Сонот за Америка. Се, значи таму, знаете како пари има поземја само со лопата одиш и ги собираш, така. Значи ова е катастрофа која ќе го видам ова басниве за Америка. Значи јас ќе ви кажам лично сум бил у најголемите градови во Америка, по гнасна земја вие во живот не сте виделе. Тоа е гнасотија од, значи тоа е нечиста земја, тоа е полна со наркомани, со сиромаштија, со луѓе кои што спијат на улица, значи сум ги го кажал, тоа е затоа што сум го гледал и во Лос Анджелес и во Мајами и во Сан Франциско, значи нема каде не сум бил и не сум го видел ова. Значи Америка е катастрофа што моментално за жал се уште се држи на некоја да речам стабилна ситуација, само поради својата доминација со доларот и поради својата воена машина која што ја ни секаде ни светот. Они сироти сами не може да се среда државата, они држат полициски ред во целиот свет. И кога ќе видам некои вакви недоквакани, што блокченот им работи од 9 до 5, а он ми каже како у Украина било со Iron Fist, че ја не велам дека источниот блок е нели мет и млеко, да бидеме реални. На вистина постоја такви моменти каде што на вистина имаме проблем со во оваа ситуација контролирани информации. Дали овој лик може да каже дека во денешно време, со банирање на сите руски информативни без разлика дали е ТВ станици, радио станици на целиот запад, дали он може да каже дека тоа представува демократија и тоа представува непристрасен пристап до информации? Дали може тоа да го каже, да кажете ми? И вие кој ќе ми каже некој дека Америка е, значи ако Америка е дефиниција за демократија, тогаш не смееме ни да помислиме на демократија. Значи како да ви објаснам, ништо полошо на светот не се случило од демократија. Значи ништо полошо. Тоа е само фалширање на се што они сакаат да ви подметнат под плаштот на демократија. Ако не го прифатите ова, вие не сте демократ. Не сум демократ, никогаш не сум бил и никогаш нема да бидам. Демократија е на ретардирана, како да кажам, појава, која што моментално, ако повеќето глупи околу тебе се глупи, ти не смееш да бидеш паметен за да не ги навредиш. Значи, ете до тој степен дојдевме во нашето општество, каде што не смееш да изразиш своји паметни ставови, само затоа што може глупиве да се навредат. Почни од СДСШ,
па заврши со останатата фела кај нас дома, која што не смеше да се изразиш, пошто одма се навредува за својата неспособност. Како и да е, да се вратиме на самиот текст, откако образложиме, нели, која е разликата помеѓу источниот и западниот свет, нели, демокрација, brotherhood. Вака се, значи, многу битна работа која што напоменувам, која што сакам да ви ја доводам, не е за, нели, Солана, не ме интересира Солана воопште, туку пазите го сега ово што го вели. Во 2018 година, 42% од светскиот open source блокчейн девелопер се налогеле во Мурика. Додека, во 2022 година само 29%. Ова е тоа што јас ви го кажувам дека моментално имаме целосна децентрализација на криптосветот. Тоа е од исклучиво битна важност. Зошто го велам тоа? Дали вие би сакале 42% од девелоперите да се наоѓаат во Америка и еден ден Америка, поради тоа што ја разбира својата моќ кога поседува 42% од девелоперите, да каже, знаете што, сега менувам закон и кажувам дека ова не е дозволено или мора вака да се развива или ова не е демократска норма, се разбираме? Така да, колку повеќе имаме распространетост на овие блокчейн девелопери, значи истото што моментално го имаме во биткоин, кога станува збор за майнери из целиот свет, значи, тоа е оно што ние треба на долг рок да се радуваме дека се случува. Затоа што овие идиоти моментално, оно што ви го покажав овде, каде што самиот СЕК, значи ова е едно од главните нели, инфорсерс, не, сиѓувам овдека, главните инфорсерс во СЕК, значи Хестер Пирс, ви го кажува заедно со еден од најголемите проекти во крипто. Така, значи ви кажува дека моментално имате ситуација во која што огромен капитал, значи ова е човечки капитал, криптосекторот кој што бега и ги развија своите проекти надвор од Мурика. Тоа е непроценлива важност, затоа што Мурика разбира колку е обитно. Адлам поради вакви кукли, како нели, Гери Гангстер, не може да направи ништо околу тоа. И гледате, значи политика да се продолжува. Гериатрија, Джо, вика, ја не сакам крипто, и тоа е тоа, немате вие што да направите. Тука и нормално да не заборавим уште еднаш, ова е поради директно чистење на конкуренцијата на FedNow. Значи, на тој начин вие ќе ги трнете сите овие public blockchain, кои што моментално се директна конкуренција на FedNow, кој што е private CBDC blockchain на Америка. Ова е главната работа, значи да ви биде јасно, уште еднаш ќе напоменам, погледнете во видеото назад, каде што тоа ви го обяснуваме со докази, значи истата ситуација што ја направи Кина, каде што буквално го банираше и биткоин, и майнинг, и се, само за да го заштити својот CBDC проект, кој што никогаш нема да успее доколку имате јавни мрежи како што се биткоин, етериум и останатите. Значи, зошто би ви дали, зошто вие би ја дали својата приватност и имутабилити на некој да ви ја контролира, ако имате опција да не го направите тоа и да имате се во своји раце и да не мора да се секирате по ни по точка разум. Значи, никогаш не би го направиле тоа, освен ако не сте принудени. Еве го тоа што моментално се случува, ова е тоа, значи преку FAT се обидуваат да ги принудат сите овие проекти да се иселат. Е сега, дали ова има реален ефект на биткоин или на криптосектор? Не. Ова е само краткотраен факт. Значи, е, ова е само уште еднаш да ви покажам. Значи, моментално хешрейтот повторно направи all-time high. Значи, моментално имаме повторно нов all-time high и тоа многу висок за разлика од претходните на биткоин хешрейт. Значи, дека се повеќе майнери се уклучуваат, се поголем майнинг на биткоин има, со ова ќе се зголеми и difficulty, значи ќе се намали наградата за майнерите. Ова е битно за нас затоа што ни покажува дека популярността на биткоин ни по точка разно не се намалува. Без разлика дали овие, се извинам на Муаветов, не издрканиве, ќе продолжат со нивната хајка против крипто или не. Мам буквално ништо не може да смера. Значи ова си тера, можеме да видиме дека ни по точка разно не запира. И нормално, интересна работа го сакам да ја напоменам овдека. Значи кога веќе зборуваме за нели дека биткоин е еден од главните како рекла, еден од главните загадувачи во светот, затоа што користи толку многу енергија, еве сега моментално, значи според нови статистики, повеќе од 50% од биткоин майнерите се на зелена енергија, можеме да видиме, соларна, ветер, вода и во оваа ситуација имаме и other renewables, каде што, значи само помалку практично 50%, за разлика од 2022 година, се моментално во, нели, оние кои што загадуваат, дали е тоа јаглен, дали е газ, не е битно. Е сега нормално, затоа што ово е Црепов е моментално главен на Bitcoin Council, знаете, они поголемите компании направиа Bitcoin Council, тоа е оно што постојано кажувам, не ни треба спасители, крипто е овдека затоа што нас спасители не ни треба, не ни треба вакви шампиони што ќе не бранат. Значи, крипто си дозволува секој човек да има своја приватност и своја не, заштита на својот капитал, без при тоа да треба Илон Маск да не спаси. Значи, нас не ни се потребни биткоин совети, тоа нели што
постојано овие големи играчи мислат за нас, најдоброто за нас го мислат. Почнувајќи од нели светскиот економски форум преку вакви фаци, значи во ред ја секогаш ја ценам неговиот придонес посебно во однос на Space Race и населувањето на Марс, секогаш е за тоа, но кога вакви нели паметники испадат да не бранат, не треба фала бато не брани, доволно е. Првиот пат кога не одбрани, кога каже дека биткоин нема да се прифаќа во Тесла, на среде bull market. Значи, тоа е тој интелектуален, што да ви кажам повеќе. Е сега нели пошто он тогаш изјави дека нели поради тоа што биткоин е премногу премногу конзумира карбон и нели ги загадува атмосферата, што правиме сега, нели? Еве сега е на потек Илон Маск, значи сега треба Илон Маск да излезе и да каже затоа што биткоин е претежно грин. Сега нели да го врати така речено на самата Тесла, така да може да се купува Тесла. И сега дали тоа ќе случи или не знам, но само сакам да ви го напоменам ова, значи ова е битна работа која што може да се случи, ако се случи, може да биде добар катализатор, затоа што за жал поголемиот дел од луѓето кои што инвестираат или трговаат, се уште ги користат овие вести за pump and dump. Така да во оваа ситуација ако испадне овој добро, се извинувам, не можам да го наречам Цреп, нашиот претседател во Македонија е Цреп. Јас се извинувам кон Стево, значи нашиот претседател е Цреп. Не можам него Цреп да го наречам, че ово е стварно по-паметен од него. Така да, во оваа ситуација, како да го наречам, не знам, Богаташов, значи ако се одлучи тако нешто да направи, тоа ќе биде голем памп на самиот биткоин, на криптосектор. Кој сте моја прилика јавно да му се извинам на Црепот, значи не беше намерно, ти го земав прекарат и го ставив на друг. Јас се извинувам, нема да се повтори, значи ти си единствениот Цреп во мојот живот. Од ликот кој што кажуваше дека предходниот претседател на Македонија е хибискус. Значи, ако тој е хибискус, ова е Црепот во кој што хибискусот е насаден, немам други зборови, значи, за ваа фаца. Значи, ваква фаца ја не сум видел животов, волку голем предавен на Македонија и морам тоа да го напоменам, па дали ова кимаре прекуси и по мене, јеби да, тоа е тоа. Како и да е, се извинувам, господине Цреп, нема да се повтори. Е, сега, следна битна работа која што мора да напоменеме е дека моментално имаме поднесување од Grayscale за нов Ethereum Futures ETF. Тоа е многу битна работа, затоа што истиот моментално помага во, така речено, распространувањето на ово што ние укажавме, дека нема да биде само биткоин, дека прашање на време кога и другите криптопроекти ќе добијат свој ETF, без разлика дали е првенствено фьючерс, па потоа спот. Нормално прво биткоин ќе добие спот, затоа што е нели прв и најголем, па потоа верувам дека ќе останат и да ќе го следат ова. Зошто го велам тоа дека ќе го следат? Значи е и прост пример. Вели, самата компанија Grayscale во оваа ситуација преку DCG нормално, значи аплицира преку овие два акти, кои што предходно ги искористиле со цел да се добие Bitcoin Futures ETF. Зошто е ова битно? Затоа што ако вие сте дозволени според овие два акти на Bitcoin Futures ETF да биде нели легален, нема логика зошто не би дозволиле Ethereum Futures ETF да биде кога станува збор за истата технологија, кога станува збор за истиот начин на следење на цената, затоа што нели Futures, така да не е нели спот. И во оваа ситуација, значи, голема веројатност е дека ова ќе биде реализирано, затоа што веќе имаме успешно добиени Bitcoin Futures ETFs преку овие два акти. Знаете, сами кај нив правото не е како кај нас кој што се води на закони, како во нормална држава, туку кај нив правото се води на преседани добиени од предходни најчесто пресуди. Така да и во оваа ситуација, без разлика дали е тоа одлука или пресуда, значи доколку еднаш веќе била реализирана за нешто што има слични околности, истата ќе биде реализирана и сега. Е сега следна битна работа за која што треба да разговараме, Cardano. Значи моментално ако се сеќавате, ние претходно го спомнавме ова, значи Midnight е посебен проект на Cardano кој што се обидува да развие zero knowledge нели proof, односно се обидува ZK rollups да доведе до Cardano системот. Зошто е ова битно? Затоа што на тој начин Cardano, иако ова не е нели склоп на Cardano како надградба на Cardano, току ми знаете сам за себе проект. Значи, овој проект се занимава со privacy, кој што легален, значи, за разлика да речеме од Monero, кој што практично е во било која земја нелегален, посебно со оглед на фактот дека FATF е многу, многу против овие проекти. Во оваа ситуација станува збор за комплетно легална солуција на privacy, која што на Cardano ќе му даде, да речем, начин за одредени, да речем, компании или поединци да развиваат своји апликации кои што ќе бидат ZK proof. Значи ќе имаат едноставно ова опција да може да добијат своја, значи практично вие имате момент во кој што блокчејнот кој што го користите ZK ќе може да ги верификува овие трансакции без притоа да
ги експонира вашите приватни податоци без разлика дали станува сбор за бот, поединец и слично. Така да, в оваа ситуација, значи е многу битно што ова ќе донесе на Кардано оно што му фали. Значи Кардано е глобално гледано најдецентрализираниот блокчейн со аргументи дури и повеќе од самиот биткоин. Ова дополнително ќе му донесе, да речем, нешто што до сега го немал, а тоа е и самата приватност која што може да развивате преку Midnight блокчейн. Е, сега, истиот е моментално во тест фаза, значи не е целосно пуштен, да речем, во целосна употреба како блокчейн проект, но тоа е добро за тоа што веќе се стигнати до тест фаза. И нормално мораме да напоменеме дека самиот полигон и етериум и нели сите останати блокчейни кои што имаат свој ZK rollups, се доста понапред од самиот Кардано, но тоа не е уменен фактот дека они може да бидат понапред. Но оваа технологија е исклучиво битна и верувам дека сите блокчини, ако се кјавате ова го разговаравме пред само некој видео, сите блокчини ќе се обидуваат да ја адоптираат затоа што е од исклучива битност. Тоа е технологија која што ако ја немате, вие заостанувате пред другите. Така да, поради оваа причина, јас верувам дека исто како што беше претходно смарт контракти, сега моментално ZK Rollup се следниот сегмент кој што сакале или не, поголемиот дел блокчейните мора да го адоптираат ако сакаат да бидат нели во топ тир, они кои што се напреваруваат за најголем маркет кап. Следна интересна работа, ова се некои вести околу Ripple, кој што сакам на брзинка да ги споделам со вас. Значи, многу битна работа која што сретнав е дека според нели новиот, сега не знам дали CEO, не знам точно која е на ова типка функцијата таму, значи не една од поголемите функции, само да најдам каде беше незиното име, кој за бедене може да најдам. Моника Лонг, значи председател на Ripple, не сум го знаел тоа, Моника Лонг кажува дека ќе одат до крај. Значи без разлика дали ќе има јавно судење, дали ќе трае 5 години, битно е дека моментално кажуваат дека целата Ripple компанија стои позади овој случај и ќе одат до самиот крај. Значи без разлика колку тоа ќе трае, значи ако ова го кажуваат, тоа значи дека имаат многу голема, да речем, увереност во потенцијална победа на овој проект, така да се надеваме дека тоа ќе заврши добро. Како и да е сега за сега, значи како што кажуваат и они самите, Law of the Land е дека Ripple представува нешто друго, значи не е хартија од вредност. Тоа е исклучива важност и за следниот bull market тоа верувам дека ќе добие многу, многу добри поени. Повеќе за Ripple разговаравме во претходниот лайвстрим. Погледнете го таму во детали, кажувам се што имам околу Ripple. И моментално исто интересна работа е тоа дека Ripple само што не е пристигнал до 5 милиона волети, со тоа што интересно е тоа дека во само момент. Е сега, да, значи, не знам дали знаете, ова е едно од оние позитивно-негативни, да речам, информации. Значи, за разлика од останатите коини, кои што се на топ тиер, Ripple има околу 40% од своите коини и понатаму во кастади. Значи, практично они се на овие така наречени, само да видам каде беа точно запишани. Значи, ево, escrow accounts, каде што 41,3 милиони од XRP се налогиат овде. Е сега, самата компанија изјавува дека истите првенствено нормално ги користи за продажба, затоа што се во нивни раце. Нормално, да направат дамп моментално на пазарот, сите ќе завршат во затвор утре. Значи тоа да ви биде јасно, затоа што такво нешто не е дозволено, да направите дамп со собствени токени на пазарот, ќе завршите буквално утре во затвор. А друга битна работа е тоа што они кажуваат дека ги користат овие токени со цел да ја урамнотежат цената на Ripple на пазарот. Е сега, друга битна работа која што јас мислам дека е причината поради која што се уште имаат толку голема количина на токени кои што ги чуваат во escrow, е дека истите понатаму ќе бидат продавани или давани на големи институции. Јас верувам дека, значи уште од самиот почеток, XRP е токен кој што никогаш не треба да биде во наши раце. Значи они ако успеале да се договорат со банките од самиот почеток, верувам дека овие токени никогаш немало ни да имаме шанса да ги купиме. Така да ова е уште една од оние работи кои што сакам да ви ги доловам, дека ова што моментално гледаме овдека е една од причините со кои што јас верувам дека вие токени се наменети за институции. Затоа што институционалната адаптација на Ripple уште не ни почнал, значи да бидеме реални, ова што моментално гледаме е само почеток. И сите овие вести кои што ги следиме е само почеток. И Active Account е уште едно, значи активно можеме на нивниот леджер да видиме на XRP Scan, 4.784.000. И да напоменеме уште една, значи замислете ако на вистина, а веќе тоа се случува, значи кажавме дека повеќе од 10 земји активно развиваат леджер
за своят CBDC, както кажем, включувайки и Сингапур, Русия и останати големи земи, Нов Зеланд и така натаму, каде што аз верувам дека оваа количина на XRP ќе биде многу потребна со цел да се обезбеди ликвидност за цела една држава. Значи, не го заборавајте тоа, верувам дека таквата масовна ликвидност на овој пул ќе биде од исклучена важност за да може вие да имате ваков тип на CBDC на XRPL Ledger. Така да може би овдека се обидуваат да ги скористат, се уште има доста голема нејасност. Уште еднаш ќе напоменеме, ова е исто како фактот дека имаме оптимизм, а оптимизм е само 10 или 15, 20% од купниот број на токени на пазарот. Што значи дека овдека имаме многу побитни фундаментални причини поради кои што имаме толку голема количина на XRP, поради тоа што гледаме дека се случува и каде се тоа ова оди. Е, сега овдека има некој глуп настрој, значи е поради овие ситуации се ногиме во момент каде што луѓето не го сваќаат Ripple како сериозен играч. Значи Ripple е следниот биткоин. Зошто ме брат, значи во ред со овие, знаете како? Тоа е една од причините поради кои што јас никош не ставам такви кетч фрази. Ке паднеме ли? Прашалник. Ке одиме ли нагоре? Прашалник. Ке има ли памп? Значи не ги разбирам те и не сакам да ги правам затоа што е ефтина реклама. Значи најчесто кога правите такво видео, кога ставите таков наслов и најчесто немате никакви информации поврзани со тоа што наводно ќе го кажете, ние, знаеш како? Значи и сега што направите? Колку добити од тоа што 10 луѓе ќе кликнат? Жално. Така да и во оваа ситуација. Значи ова што го кажува е доста битно, но не од аспект на ќе биде биткоин, значи каква глупост. From the get-go, Ripple has worked with regulators, and we have worked with regulated institutions like banks, where there isn't regulatory uncertainty. And so we have found that part of the reason why XRP has performed well is because people realize, hey, wait a minute, you know, back to your question, is XRP the next Bitcoin? Back to your question, is XRP the next Bitcoin? If we work with the system to solve this problem, and we can solve that problem at scale, a problem measured in the trillions of dollars, then there's a lot of opportunity to create value in XRP. Значи, што у ствари сега кажа? Кажа дека што самиот почеток работеле со банки, со цел да решат проблем. Кој е тој проблем што е трилиони? Swift, тоа е проблемот. Она remittance payments кои што моментално се една од најголемите глоболки во целиот свет. Променување од една во друга валута, преминување на пари од една во друга граница. Значи, тоа е една од најголемите проблеми кои што моментално постојат во светот. И што вели он? Он не вели дека ќе стане следниот биткоин, не само вели дека Ripple има голем потенцијал затоа што работи со институции со цел да го реши овој проблем. Уште еднаш, овој проблем представува надминувањето на границите како проблем за капитал. Тоа е главната работа која што Ripple се обидува да ја реши. Само за вашен чиј овој претходно многу пати сум го спомнал, ќе го спомнам уште еднаш. Swift процесира повеќе од 140 трилиони долари вредност на трансакции во тек на една година. Тоа е во просек. Што значи дека вие имате огромен капитал кој што чека со недели за да биде преместен од една во друга сметка, само поради тоа што системот е крајно застарен, значи системот од 70-тите години. Swift мораше да го ангажира Chainlink за да дојде до ситуација да може да го надгради овој блокчейн. А во оваа ситуација XRP се обидува да го напреди уште повеќе со тоа што не ќе користи својот XRPL како ликвидити, во кој што практично многу едноставно. Вие сакате да префрлите да решеме е моментално од Малта во Јапонија. Така. Значи јас своите евра ги ставам на оваа сметка, каде што ги претворам во XRP, за само 5 секунди истите се претвараат во јени. За 5 секунди има и многу минимален слипич што може да се случи и има инстантна во оваа ситуација значи завршница. За разлика од онаа една недела кога што ја треба да чекам за официјално средствата да легнат во Јапонија, овдека имате 5 секунди во кои што, значи моите евра се смените во Ripple и се смените во јен на другата страна, крај на муаветот. Значи, толку едноставно и толку брзо. Тоа е тоа што се обидува Ripple да го реши, но нормално потребно е да има и соодветна поддршка од институциите на која што моментално се гледаме дека работи. Така. И е едно интересно видео кое што сакам да ви го покажам во однос на оваа ситуација. Сакале не или не, значи секаде. Значи не е тоа сега вие дали сакате или не, уште еднаш ќе напоменам, ова не се клубови, ова не се напревари за шампионат. Ова е реалност, значи Ripple е секаде, тоа е реалност. Е сега, ова се само некои интересни анализи кои што сакам на кратко да ги споделам со вас. Значи, знаете како? Една работа која што ќе ви кажам, знаете од кој момент? Од овој аспект овде. Значи во овој аспект јас се наоѓав буквално таму и е сега ќе кажам еден интересен пример како јас чекав да купам на 6000. Ова 6000, знаете колку траеше?
Неколко часа. И аз успях да го заспия. Значи, всеки ви кажам, защо е много битно. Много пъти луѓето чека биткоин да достигне 3000, 2500 долари и никогаш няма да го добие тоа. Защо го велам? Значи, не сте само вие оние што чекаат. От друга страна, зборуваме за луѓе со огромна ликвидност, кои што чекаат ваков тип на дамп. Е сега, защо го велам ова? Тоа е она грешка која што луѓето постојано направат. Ќе оди подоле, ќе оди подоле, ќе оди подоле. Да, секогаш постојат аргументи дека ќе оди подоле. Но многу често вие тоа подоле нема да го фатите. Во оваа ситуација, кога се случи COVID, кога се случи овој пат, јас бев активен трговец. Јас буквално ви кажувам, лежев и гледав телевизија и целта ми беше ќе паѓа, знам дека ќе паѓа, ќе има голем пат и да купам најголемиот дамп можен. Така, знаете што се случи? Јас заспав и успеав да купам на 7500. Затоа што успеа на цената да се врати до 6000, но вие сте заспали, толку е потребно. Е сега, откаде е ова толку битно? Моментот со чекај ќе падне, чекај ќе падне, чекај ќе падне, најчесто е вака завршува. Се разбираме? Е вака. Значи чекај ќе падне, отишол и веќе никогаш не се врати. Затоа уште еднаш ќе ви напоменам. Ја не викам дека вие не треба да чекате, но она што ние го правевме, ако се сеќавате, купивме овде, па купивме овде, па купивме овде, па купивме овде, е уствари намалување на ризикот од чекај ќе падне. Значи не може вие да чекате со целото ваше портфолио да дојде биткоин до некои си незамисливи, не знам, оние глупости што ви кажува Герет Соловей 9000. Значи 9000 јас ви кажам, сега ако ја нападне Америка, Кина, тоа што можеме да разговараме за потенцијални 9000. Но во меѓувреме ја не градам логика на тоа чекај ќе падне, ако вие не алоцирате постепено со DCA. DCA е стратегија која што ви нуди најдобра заработка во однос на ризикот кој што го преземате. Уште една интересна работа од Stock Money Lizard, што е една интересна анализа која што ми беше оставена од Иван. Иван Димовски, се извинувам, не те запишав овдека. Специјално благодарам, секогаш добри информации од Иван. Значи, овдека гледаме дека буквално оваа парабола која што е поставена уште во претходниот bear market, и тоа, пазите, со исклучок на 2018, што 2015-2016, значи погледнете дека моментално, и тоа најчесто е, тоа е мојата што јас го кажувам. Крипто е мртв, крипто е мртв, крипто оди нула. Значи, знаете оние обичари што постојано ја гледаме биткоин? Е па тоа постојано се случува. Во оваа ситуација, значи буквално таму сме. Ќе оди до нула, нема ништо, готово заврши е, се додека не си купат тие што треба да купат, а вие им ги продадете своите биткоини или што и да држите моментално. И иста ситуација овдека, значи ова е само уште еднаш да напоменам дека јас не очекувам утре да добием памп, но истата ситуација што јас постојано кажувам. Моментално се наоѓаме во акумулациона зона, без разлика дали се да ќе биде само нагоре или ќе биде зигзаг. Значи, останува да видиме како ќе биде. Единствената досега јасна и гласна работа која што знаеме за биткоин е следен bull market официјално почнува после халвинг. Може да го видите тоа во овие 4 зелени свеки, 3 четврта да чекаме да се случи. Додека овие жолти свеки се она една година пред халвинг, кој што јас постојано ви кажувам, дека тоа е најдобриот момент за едукација и за акумулација. Така да и во оваа ситуација. Дали ќе падне, значи секогаш гледате го ова од макро аспект. Ја разбирам дека секој од вас сака да фати што може подлабока цена, што може пониска цена. Но тоа не го менува фактот дека ќе дојдеме во следниот врв на 100-200 илјади, дали сте купиле моментално на 23 илјади, сте купиле на 20 илјада, нема да има толку голема разлика. Во ред ќе има, но не толку голема. Поентата е дека го чекаме следниот bull market. Затоа седнете, засукайте си ги ракавите, научете го ова како едукација, нормално, не мора да биде од нашиот канал, не мора да ги следите нашите совети, но не е битно, ангажирайте се во крипто, има многу луѓе кои што може да ме научат. Јас никогаш не кажам дека сум единствениот кој што има да каже нешто за крипто. И јас учам во многу други канали, без разлика дали се англиски, дали се шпански, дали се руски, дали се македонски. Има многу луѓе кои што може да ме научат за многу работи во крипто секторот. Научете пред да биде предосад. Значи тоа е во однос со крипто секторот. Овдека сега само сакам да напоменам уште еден овој, знаете како, демократија, како што кажав, е едно од најголемите зла во 21-виот век, значи најголемите зла во 21-виот век. Секоја искривеност на човештвото, секој болен ум се крие позади демократија моментално и ова ти е прост пример за тоа. Моментално, значи замислете, Министерството за правда на Мурика го тужи SpaceX дека вработувал само американци. Значи, добре, дојдовте во Македонија во 2006-2007 година, каде што како тоа ти смееш да добиеш работа, тие работни места се чуваат за албанци. Исто и овдека, како тоа никој не вработиле од SpaceX, од они кои што имале зелена карта и они кои што биле мигранти. Значи, знаете како? Е, сега ќе кажем еден интересен пример во Princess Cruises. Знаете кога се откажа во Princess Cruises? Значи, јас бев златар.
Най-често на бродовите на принца се е потенциално, имате един садчия и един капетан. Тие са тия професии и един став капетан, е да речем. Значи най-често имате по един човек, зависи от това колко е голем бро, нормално. Е сега поента ако е. Значи аз моята позиция на принцес беше отлична. Аз никога не работя в порт, затова и няма място, което не съм го прошетал. Сите кога работят, аз се шета. И аз добивах отлична плата, затова що моята работа беше да ги продам най-скапите работи на бро. Трета работа е, що моята продавница има CV и можем буквално, значи не постои брек, който не съм го гледал. Значи буквално мене работа ми била да стоя му продавници и да гледам, не знам, денеска брегот во Англия, брегот во Кина. И сега, кога ми е поента? И аз бях повикан кај HR во еден од бродовите, не е битно каде, и мене ми беше кажено дека нема да ми биде дадена позиција на асистент менеджер на тимот на Shops, затоа што политиката на компанијата е дека треба на овие позиции да става само индици. Замислете до кој степен. Таа е таа демократија. Princess Cruises представува една од најголемите круз компанији во Америка, ако не е единствена, затоа што другите се регистрирани на оние Бахами, Махами, таму не е ни битно. Значи, се дрзна HR да ми каже дека јас нема да добијам позиција затоа што не сум кафен. Па е истото го живеев во Македонија. У Македонија со мојата диплома на финансии и финансово право како магистер, со положен правосуден, мене ми беше кажувано дека нема да добијам позиција затоа што не сум албанец. Граѓанин од трет во собствената земја. Како сега моментално тоа го гледам овде, што два пати ми се случило во животот. И најдеш мене ми кажуваат дека нема да добијам напредување затоа што не сум доволно кафен. Замислете која глупост. Значи тоа моментално е дефиниција за демократија, повелете. И уште една интересна вест која што сакам да ви ја покажам за демократија, значи ова е за кога ќе ви кажат дека треба да сакате демократија, значи да не заборавите каде се движите. Погледнете овој шмиглово овдека, што моментално е главна причина што Франција ќе оди да стане северноафричка муслиманска колонија на Алжир, Тунис и Мароко. Е, слушайте сега, значи ова е многу добро видео, иако не е директно поврзано со крипто, но е, ова е тоа што моментално ние се бориме да го добиеме. Европска иднина, со кој памет? Значи, кој ќе ви каже тој келавиот премиер, кој да го поставил, не знам, најдобро другар често Црпко, дека треба да одим во Европа, еле што на Европа нуди. Значи, како Франција моментално го користи своето место да ги ограбува француски, африканските држави? Лабао, значи, пазите го. You know France makes Africa pay for its own foreign aid by manipulating the West African franc? Based on a review of public financial reports, it appears France has never actually used its own money to help Africa. I'm about to discuss one of the most elaborate financial cons since the original Ponzi scheme, and no matter how bad you think this is, don't worry, it gets worse. Значи, оно што сакам да кажам моментално е како Африка ги користи своите ингеренции во западниот дел, значи ова претходно било се африканска колонија. Значи се било африканска колонија. Така, се обиде да обясни како они никога што ствари еден цент не потрошиле за помош на Африка, а уште и ги користат самите афрички држави со цел да ги ограбуваат. Пазете колку добро смислено страна на французи. First, the backstory. France controls the creation of money for 14 countries in Africa, a legacy of colonialism. We call this either the West or Central African franc, depending on the country. Every year, France prints between 20 and 40 billion euros worth of this African currency, which it uses to buy natural resources. Значи, моментално, оно што го видовте, тоа се оние ЕКОВАС земји и оние кои што не се директно во ЕКОВАС, кои што моментално се бунтуваат против Франција. Значи, вика, на 14 земји од Западна Франција, замислете, извинувам, од Западна Африка, Франција им ги принта пари. Значи Франција е она која што им принта пари и им ги дава. И тоа било као затоа што они нели биле бивши колониален, така речено, поседник. И во оваа ситуација, значи, они принтаат од 20-40 билиони евра и ги користат да се купат значи, нели, природни ресурси од овие земји со цел да им ги дадат. Но пазите сега како. Influence African leaders and occasionally provide some developmental aid. Pay attention. France prints the Africans' own paper currency and then exchanges the currency they just printed for physical goods and resources. You might be tempted to call this counterfeiting, but they already have a word for this in French. It's called seigneurage. Значи моментално Франција ги принта овие пари, потоа ги заменува со нели самите земји, практично јас ви ги давам овие тоалетна хартија во боја, а вие мене ми давате противредност во така речено природни ресурси, но пазите како сега овдека се крие тајната, устори како тоа го прават. И да не заборавиме, значи, гледате, дури они имаат и, што вели он, ова е перење на пари, не е перење на пари, ова е каунт сениорич
така дори имаат свой збор како им помагаат на французските земји. Here's how the French have flown under the radar. France manages this African currency by pegging the West and Central African franc to the euro at a 6.55 to 1 exchange rate. This has made the African franc one of the most stable and predictable currencies in Africa today. You may even think at first glance that the West African franc is essentially a euro. Except it's not. When the European Central Bank expands the money supply, aka creates more euros, this gives the French Central Bank the authority to print more African francs. Now over the... Ева га сега. Значи, да го обясним овој дел од економска анализа, со цел да ви стане јасно што прават во овие маймуни. Значи, гледате, они направиле договор со овие земји дека они ќе имаат фиксен рейд, како што ние имаме моментално со еврото, во кој што 655 афрички франци се еднакви на едно евро. И сега што се случува? Они постојано го држат овој, ме разбирате? Значи, постојано го држат овој стабилен, да речем, курс. И многу од луѓето веруваат дека тоа е стабилен курс. Не. Значи, истата ситуација моментално што нас се случува дома. Вие имате ова моментално е money supply на евро во европската зона. Колку повеќе се зголемува money supply, толку повеќе се нарушува овој соодно со 655 во 1. Така? Што значи дека они постојано принтаат нови француски, афрички франци со цел да го стабилизираат ова да биде 655 наспроти 1. Што значи дека Франција постојано има сърплас, има постојано повеќе тоалетна хартија од она што постојано треба да биде. Зошто? Затоа што постојано се зголемува саплајот на евра. И на тој начин мора да се зголеми саплајот на афрички франци. И овој сърплас, оваа разлика, Франција користи со цел да си купи што сака. И пазите колку е голем овој сърплас. For the past 10 years, the euro M2 money supply has been increased between 60 and 66%, which means for every billion West African francs that were printed for Africa, the central bank in France was able to print over 600 million West African francs of their own, which means they can practically do whatever they want with that money. We can only estimate these financial numbers because the actual amount is a bit obfuscated by the French banks for obvious reasons. However, when we add up the M2 money supply for these 14 African countries and multiply it by the estimated expansion of the West African francs, France appears to be printing between 20 and 40 billion euros worth of African currency every year exclusively for their own use. So when... Значи, еве математиката на крај. Во однос на тоа колку се зголемува еврото и нивниот саплај и колку принтаат на регуларна замена за нели афричките земји, од 20 до 40 билиони се само за користење на Франција. Значи, само Франција може да ги користи овие практично за своја употреба, да се купи што сака. Значи, ете, тоа е таа Европа и тоа е таа демократија кон која се движиме и следен пат кога ќе ви убедуваат дека ние треба да бидеме Европа, имајте го во предвид, затоа што ете таму се обидуваат да наоднесат. Ке овие колонизатори. И кога ќе се дојде ситуација во која што конечно Африка, Франција ќе стане на вистина северноафричка провинција на муслимани од Мароко, Тунис и Алжир, многу ќе се радувам, само да ви кажам. Нели, тоа е таа демократија, а ова е од моја страна честитање за оние кои што за уште некое време и ќе ја завзема. И нормално за крај, знаете, сами секогаш завршуваме со самиот Bitcoin Halving Reward Countdown, кој што е за 218 дена. Се надам дека ова што гледате денеска ви се допадна, ќе гледам да направам нешто поинтересно во однос на нова содржина. Значи ви кажав, имаме едно изненадување. Е сега, официјално од самата, да речем, публика и од самата заедница, до сега бев интригиран од две потенцијални прашања и едно кое што јас сакам да го одговорам. Првото прашање, значи Илија Георгиев, секоја чест, ми пратил огромна презентација во која што детално е објаснето се во однос на историјата на Биткоин. Не зборуваме историјата на Биткоин за тоа нели кој како го купил, туку историјата на Биткоин за тоа кој како го направил. Значи она клучна историја каде што треба да знаеме кои биле основните луѓе, што направиле, како направиле, како сето тоа настапило, нели, да биде она што моментално го гледаме денеска. Така да во блиска иднина тоа ќе биде едно од видеата кои што ќе ги направам. Второ видео кое што ќе го направам е од Дени Лазевски. Значи ме замоли да истражам малку повеќе околу ETHgate, односно еден од основните девелопери во Ethereum, излегува со одредени оптужби, така речено, дека има поврзаност помеѓу Ethereum и американската влада, на тоа нема да разговарам повеќе. Значи ќе седнам, ќе направам соодветно истражување ако можам да најдам соодветни информации, ќе направам и посебно видео во кое што нормално ќе го презентирам тоа пред вас. Значи тоа е некои интересни теми кои што треба да знаеме што се случува малку повеќе и на сите ни е битно. И трета и една од најбитните работи кои што сакам да ги обработам, значи во однос со тоа како ќе успеам во оваа недела, една од овие три теми ќе биде темата која што сакам да ја презентирам во недела, значи ќе видиме, нели, затоа што имам и токени за работа и слични работи. Значи,
Третата, която сакам аз лично да обработам, е да направам дебанкинг на ово, що вас ви го пенат мозъкот, како в Македония, така и в Европа, дека Русия ти пропадя, дека готово край. Значи, зборувам конкретно за Русия. Сакам да направам видео, в което ще ви покажам, дека сите по-големият дел санкциите, които са наменети, немаат никакъв ефект. Сакам да ви покажам дека моментално оно, що случва в Русия, е съвсем нормално. Значи, буквално и покрай това, що се води война, и покрай това, що има най-велики санкции в историята на санкции в светот, руското общество и понатам функционира. И како моментално преку свои проекти, како што е, например, проектот на Северниот пол, проектот на приближување на, така речено, оние крајбрежни црноморски земји, со цел да се направи соодветни, да речем, заобиколување, да не мора да оди било каков тип на да речем, supplies во Европа. Допълнително се градат огромни гасоводи и нафтоводи, кои штоат директно во Индија и во Кина. Значи, буквално направи момент во кој што целосно го промени својот пазар и ги заобиколи сите овие санкции. И моментално само на нашите телевизии Русија пропаѓа, нигде на друго место. Значи, тоа да ви биде јасно. И затоа што немате вакви достапни информации, јас ќе направам соодветни, нели, јавни информации, значи не е ова никаква теорија на заговор, и ќе ви презентирам дека сето она што западот вас го пере мозокот, нема никаква врска со што е реалната состојба што моментално се случува во Русија, нели, потенцијално. Така да, ова се темите на кои што ќе поработиме во следниот период. Ќе видиме како ќе успеам да добијам време, затоа што имам многу обврски, дополнително чекам гости од Македонија повторно, така да знаете и сами, се обидувам што можам повеќе да обработам материјал, затоа што ми е мило кога волку активна заедница сака да слушне оно што го имам да окажам, и поради ово уште еднаш им се благодарам како на оние кои што ми помогнаа со вестите денеска, така и на сите оние кои што прво донирале на нашиот канал, колку и да тоа мала донација, значи верувајте ми, нас многу ни значи и верувам дека ќе ни значи на други луѓе уште повеќе. Дополнително, значи, оние лайк, шер, сабскрайб, ако сакате и ако ви се допаѓа нашата материја, би ве замолил да ги направите на нашите видеа, со цел, нели, алгоритамот на YouTube и на Rumble да ги прошири овие видеа. Не заборавајте, имаме паралелен канал на Rumble, каде што ги аплодираме првенствено нашите едукациони видеа, а потоа ќе ги аплодираме нормално и секојдневните рубрики, како и, нели, ова видео моментално може да погледнете и на Rumble и на YouTube, така да направите субскрипција со цел, нели, да имате бекап канал во случај, нели, ваков тип на ситуации да ескалираат. Така да, поради оваа причина, како што кажав, значи, лайк, шер, сабскрайб на нашите содржини, навистина би помогнале во расширување на оваа тематика кон повеќе македонци, затоа што, нели, поентата на овој канал е да расшириме што може повеќе криптоедукација на сите македонци во светот. Така да, тоа е се што имав да кажам за денеска, се надам дека ви се допаѓаше ово видео, како и секогаш се гледаме во следното видео, и не заборавајте, вечер во 8:30 часот ќе биде FOMC, на кој што конечно ќе дознаеме што понатаму со rate hikes, така да јас лично очекувам добар памп на пазар. Ви благодарам, имате добар ден и се гледаме во следното видео. Поздрав од CryptoGimmy.